Јас сум среќен што се погоди денот на вистина две години од 17. мај 2015. година кога бликаше граѓанскиот аспект на единството, на сплотеността на ова наше едно општество за сите. Драго ми е што токму на овој ден го добивме мандатот како шанса да се обидеме да формираме влада. Јас сум поприлично убеден дека ќе успееме да ја формираме владата во многу брз период и ќе излеземе пред парламентот со целото образлагање за програмата на новата влада и владениот кабинет. Од денеска чувствата се секако многу среќа, но веднаш поминуваат и кон чувства на одговорност. Граѓаните очекуваат резултати. Се надевам дека брзо ќе работиме, ќе носиме мудри одлуки. Господе, ни ја чува државата, да работиме ние политичарите умно за интересите на сите наши граѓани подеднаш. Дали вечер ме одите пред влада? Јас не, јас продолжувам со станоци. Сега заминувам, веќе правам со станоци. Имаме доста коалициони партнери во нашата коалиција, во албанските политички партии, во другите етнички заедници. Ке се обидеме да го понудиме најдоброто што паметот ни носи, за да можеме секако да имаме старт на надеж дека добро ќе одработиме. ВМРО ДПМ не одржа пресконференција каде што вела дека всушност еве они успеале во нивното барање вие да поднесете гаранции. Коментар на нивната последна пресконференција каде што повторно имаше низ обвинувања за вас дека нема да ги исполните гаранциите. Социјалдемократскиот сојуз, но и сите други политички партии во Македонија. Сите кога зборам баш буквално за сите. Постојано повтараа дека се што ќе работиме ќе биде во интерес на унитарноста и унапредување на унитарност, заштита на територијалниот интегритет, суверенитетот на државата, се што разговараме и се што ќе работиме во иднина, ќе биде во рамките на Уставот и во интерес на сите граѓани, без разлика на нивната различност, етничка, верска, социјална, политичка или било каква различност. Јас најавувам нова надеж за Република Македонија. После оваа политичка криза, после се што се случи во последните години, тоа Македонија и го должи на својот народ, на своите граѓани. Убеден сум дека новините кои што се најавуваат навистина ќе бидат бенефит за сите подеднакво во нашата Македонија. Една од причините зошто сега заминувам на состаноци е токму таа. Час поскоро од многу аспекти, вклучително и овие аспекти што ги спомнавте, се причините за час поскоро да има влада. Ќе направиме се што можеме да ги донесеме најбрзо можно одлуките кои што се исклучиво во интерес на сите граѓани. Јас знам дека со оваа одлука на Уставниот суд субвенциите може да се исплакат. Апелирам да се исплакат субвенциите. Знам дека постојат парите за таа работа, веднаш да се исплакат заради тоа што тоа им треба на граѓаните. Ќе правиме се до првиот ден на тестирање за екстерно да го укинеме екстерното тестирање. Не сум правник, знам дека има законски измени. Се што можеме да направиме, ќе го направиме за да ги ослободиме децата, родителите и наставниците и секако да продолжиме паралелно со тоа да градиме критериуми за подигање на квалитетот на образованието кај учениците без разлика во основното, средното или на факултетите. Тука се работи за примателите на социјалната помош. Ќе работиме се брзо да го донесеме промените на изборниот законник за да може да земат плата наставниците во образованието, во детските градинки, да функционираат нормално институциите во локалните самоуправи. Буквално, реков, од денес кај чувствуваме во врската и мора да работиме. Тоа значи час поскоро влада, час побрзо решение за сите. Благодарам. Премиер?